Nema sapunče, но и простор за паника нема. За недостатокот на сапун во јавните установи, особено во училиштата, во тек е изработка на тиндерска документација од страна на надлежните. За оваа брза реакција се јавуваме во Министерството за здравство, да видиме како оди тиндерот за сапуни. На линк ја имаме Лиска Јосипова. Како е? Добри сме, добри, фала што се секирате, што прашувате, се е во ред, подготвени сме, имаме маски, имаме и тендер за сапун, скоро готов. Значи, тендерот е веќе распишан? Готов е, распишан не. Имавме заборавено да ставиме печат, ама сега го удривме печатот и за многу брзо време сите школи, болници, универзитети, значи сите ќе добијат најсовремен сапун. И тоа течен. Ви благодарам. А сега повторно се вклучуваме во живо од набавката на сапуните. Стигнали сапунот и во нашите институции? Да, да, сапунот само што не стигнал, всушност сапунот стигна, меѓутоа ни се појави проблем, имено декларациите не беа испринтани на јазикот на кој што зборува најмалку 20% од нашето население, така што мораше да го поништиме тој тендер, ама распишавме нов тендер и кај да е здравие до почетокот на новата учебна година, сите школи ќе добијат сапун. И тоа течен. Здравје, здравје, меѓутоа устав мора да се почитува. Ние за правда сме се бориле. Мислам, што ке ни е здравје ако не е по закон? Добро, тоа е, процедурите си течат, а дотогаш носете си сапун од дома.